Ја се надевам дека таа соработка ќе вроди со плод во делот на настап на заеднички пазари. Особено е интересно тоа што и Општина Ресен, и Општина Корча се големи производители на јаболко. Кај нас тоа е стратешки производ, исто така е многу значаен производ и кај соседната општина, Општина Корча, така што сметам дека, она што и претходно го кажав, дека нашите општини ќе бидат на некој начин протечни канали до останатите пазари низ Европа и низ светот за нашите стратешки производи. Но овој денешен состанок на ова денешна средба помеѓу представниците на бизнис заедницата од Република Македонија и од Република Албанија, односно од нашите три општини, беа направени првите чекори на запознавање, на разменување на неопходните информации за тоа со каков економски и стопански потенцијал располагаат нашите општини. Три градоначалници имаме добра соработка, жители на општина Пустец се дел од животот во општина Ресен и дел од животот во општина Корча и обрат. Но сакаме ние со овој меморандум сакаме да се подобро да се како што спомна градоначалникот Ресен, да се направи на координативно тело и да имаме конкретни заложби и соработки каде вистина ние соседни општини сме добар капацитет на туризмо и на економскиот развој со задничката добра соработка ќе да постигнеме подобри услови за живот и за работа на жителите од сите три општини. И затоа овој меморандум дава еден надеж и путик за понатаму да соработуваме, да аплицираме заеднички проекти и да се развиваме сите три општини како што треба и недолико. Ешнинга Муцит е баш по името. Една од можностите за соработка, значи позиционот самата Кемунт профитојм га проектот он друшме. Граница овозможува. Чофинга фондет типа, почевте да га фондет крос бордер, што баш кемет европјан. Преговорно што соработка и придобивки на и кеми профитуар на ме проекти. Ние како општина Корча до сега имаме придобивно две вакви фондови во соработка, една со општина Гостивар и една со општина Тетово. Иако што финансиски не биле големи проекти, меѓутоа биле пружили добри можности за соработка меѓу општините од Република Албанија и Македонија, конкретно општина Корча и општините што ги спомнивме. Постои реална и добра можност за воиднина да ги добиваме овие фондови меѓу општините, наши општина Ресен, општина Пустец и општина Корча.